Агенцијата за финансиска поддршка во земјоделството и руралниот развој на сметките на 5885 субјекти исплати 224 милиони денари за субвенции. Се работи за исплата на средства за сите земјоделци кои правно законски се стекнале со право на добивање на финансиска поддршка за преземени пчелни семејства, како и субвенции за мали земјоделски стопанства, дефинирано според историски плаќања за претходните три години.